Благодарността, славата, величината му припаѓаат секогаш на нашиот Господар Аллах Азза ва Джалле. Салаватите, селамите, мирот, спасот и благословот му припаѓаат на неговиот избран пејгамбер Мухаммед саллаллаху алейхи ва саллем, на негова фамилија, асхаби, табиин и сите следбеници на овој дин, кои во добро го следеле до судниот ден и потоа. Аллах Азза ва Джалле го избра на Мухамеда саллаллаху алейхи ва саллем да достави последната Аллахова објава до човештвото. Ги избра асхабите, неговите другари и придружници да бидат помагачи на Аллаховата вера. Ма бин небијин илла ва ма хул хавариюн. Рекол пејгамбер саллаллаху алейхи ва саллем, и нема во пејгамбер, а Аллах да не пуштил со пејгамберот негови помошници кои му помагале во доставување и во ширење на Аллаховиот збор. И затоа да се зборува за генерација која Аллах ја избрал да биде придружник на пејгамбера саллаллаху алейхи ва саллем е големо нешто. А посебно за еден асхаб по име Саад ибн Муаз ал-Ансари радијаллаху анху. Овој асхаб Саад ибн Муаз ал-Ансари радијаллаху анху се вкупно, како што бележи Ахмед во книга која зборува за асхабите, Саад ибн Муаз ал-Ансари, овој асхаб, живел се вкупно само 6 години во Ислам. Умрел пред 40 години. Меѓутоа, што е интересно за овој асхаб? Кога умрел Саад ибн Муаз ал-Ансари, ихтезе аршу Рахман, се потресол Аллаховиот престол, се потресол, се затресол Аллаховиот арш поради неговата смрт. Ја степшир би молтихи ахлу сема, се израдувале сите жители на небеса со смртта на Саад ибн Муаз. Пејгамбер со селем за него реко, ле менадину Саад ибн Муаз хайру мене дунја ва мафиха. Миндил, палома што ја имал Саад ибн Муаз во дженнет, или што ќе ја има во дженнет, е повредно се што имате вие на дунја. Кога умрел овој асхаб Саад ибн Муаз, пејгамбер саллаллаху алейхи ва саллем ја кревал неговата облека и газел со голема предпазливост и внимателност. Па асхабите кога го погледна и го видоа тоа дело на пејгамбер саллаллаху алейхи ва саллем, му рекоа: ја Расулуллах, што е ова вакво дење? Како да газиш на трње, газиш полека како да газиш на мине, па ја кремаш својата облека и полека ги спушташ своите чекори. И пејгамбер саллаллаху алейхи ва саллем рече: мин касратил малаика, поради бројноста и мноштвото на мелеки кои се спуштени на дженазето на Саад ибн Муаз ал-Ансари, لقد نزلت 70,000 من الملائكة يشيئون جنازته. Се спуштени 70,000 мелеки да присуствуваат на дженазето на Саад ибн Муаз ал-Ансари. Па се плашам да не газнам еден мелек. Е добро. Овој човек што има овие керамети, овие почести, овие дарови, а живеел само 6 години во Ислам, со што го постигнал тоа? Со што го постигнал тоа?
улемата ги истражувала неговите дела, каде пејгамбер салаллаху алейхи ва саллем вели кане бейнеху ва бейн аллахи сарира, кане бейнеху ва бейн аллахи сарира, бидејќи меѓу Саад ибн Муаз ал-Ансари и меѓу Аллах имал некои тајни дела, скришни дела, невидливи дела кои само Аллах ги гледал и ги знаел. Неговите тајни дела, убави, добри дела, не ги знаела ниту жена му, ниту комшија, ниту пријател. Саад ибн Муаз ниту едно добро дело што ќе го направил, не го спомнувал, никој не го знаел. Току сите негови добри дела биле тајна меѓу него и меѓу Аллах Азза ва Джалла. Тајна меѓу Аллах и меѓу него. И затоа, ова е многу важно да се сфати и имамо предвид дека само тајните и скришни дела кои човек ги прави заради Аллах, тие му се примаат. Оние кои се прават за популизам, оние дела кои се прават за поглед на очи, да го гледа и слично, тоа се отфрла кај Аллах Азза ва Джалла. Еден мелек да беше спуштен на джена за Саад ибн Муаз, ќе беше многу, а не 70.000 мелеки. И пејгамбер со селем да гази со внимателност поради бројноста на мелеки спуштени на Саад ибн Муаз. Кане бейнеху ва бейн Аллахи сарира, имаше меѓу него и меѓу Аллах трајни добри дела кои никој не ги знае освен Аллах Азза ва Джалла. Е, ова е верник. Ова е она што Аллах Азза ва Джалла го бара од муслиманот да го постигнемо неговиот живот. تشرب من وحي الرحمن وربك يمنحها